Димитар Арапов ќе биде еден од тројцата учесници на годинешното светско првенство во стрелаштво во Осиек, Република Хрватска. Следните неколку седмици тој планира напорно да вежба за да ја прикаже државата во најдобро светло. После долго време, репрезентацијата на Македонија во дисциплината трап се појавува на едно меѓународно натпреварување. Досега ова не се практикуваше, но има промени во претседателството во Македонската спортска стрелачка федерација, од кога веќе, еве, 3 години е господинот Јордан Тасевски како претседател и даде акцент на оваа дисциплина. Одиме на светско првенство во Хрватска, во Осиек, одиме тројца стрелци од Македонија, Јордан Христовски, Иван Атанасовски и јас, Димитар Арапов, ќе ја претставуваме Македонија. И се надевам ќе си дојдеме со позитивни резултати, со крената глава и нема да ја засрамиме македонската нација, македонската јавност. Спортот е атрактивен, вели Арапов, но во државата има малку прописни стрелишта каде би можеле да се практикува и правилно да се вежба овој спорт. Подготовките до сега имавме нормално физички и на стрелиште подготовки, но овде во Струмица баш и немаме, нели, услови за стандардно тренирање и тек ќе започнат подготовките на стрелиштето Магнум во Богданци, кое е стандардно стрелиште спрема сите стандарди на спорт на Светската стрелачка федерација. Светското првенство во стрелаштво ќе се одржи овој октомври.